Това е отговорност. Имаше ексклюзивност. Я не съм пакет тако. Метиун Имиц не ги донесе, два ви ги донесе. Еден донесе. И имаше явна дебата за него. За другиот пакет на кој се подпира Никола Груевски, аз не съм го видел. Ти си го видела? А што ти бе, мислиш дека треба да... Не, дали сте го видел? Не, ја не сум го видел. Го демантираш ли... Не, не, дали си го видел? Не, го демантираш. Па, немај, молим те, си да го... Ама, омигурано да ти игра демантот не значи ништо. Не значи ништо. Димо. Мене ми се чини дека малку дискусијата е вон прошли време. Не и ова со пакетите. Мислам, дури да се случиле во 2003-та, во 2004-та, во 2005-та. Не, сега ви се деси. Друг контекст беше 2003-та. Не може да друг контекст беше 2006-та. Што е контекстот? Друг контекст е денеска. Кога сакате да ми го смените идентитетот? Денеска контекстот е 2007-та. Глобализација. Не, 2010-та е. Не врзани повеќе не полинува. Кој ви кажува? Не поминуваат неврзаните, неврзаните. Вие го гледате светот денеска во 2010-та. Јас го гледам светот. Тој од ама рекла ми не е ист. Аз може да се докажам? Да, ама немајте, ме молам само, знаете, ова е диалог жив. Ова не е диалог жив. А значи не го гледате светот. Ама до сега не слушав, сега чујте ме мене, не ли? Добро. Значи ова што се случуваше во 2010-та, сгрешивме, направивме. Каде сме денес е прашањето? Каде се приоритетите за кои што сите ние рековме дека треба да се исполнат? Каде се приоритетите за кои што гласат не во 2008 година? Ке ви ги кажам? Не, не, не. Не, ке ви ги кажам? Економски развој. Вие верувате дека има може, но е економски развој во него? Не знам. Не, сериозно ме прашам. Дали мислите дека може оваа држава да мрдне напред без ЕУ? Зошто оваа држава? Има држави во Европа кои не се во ЕУ, и има држави кои не се во НАТО. Кои се тие кажете ми? Еве, Швајцарија, да речеме, не е ни во ЕУ, ни во НАТО. И во Европската економска област. Па и ние сме во ЕФТА. Значи, ЕУ само што не партиципира. Па и ние сме во ЕФТА. Е, па не сме. И имаме стабилизација. Вака, вака. Не молам. Ма не сме, далеку е. Значи... Ама зато немаме ни аргументи. Ги немаме не. Фактите пред нас, а ние донесуваме некаква теза која што треба понатаму да ја пропагираме, ама вие менуваме име, менуваме идентитет, идентитетот воопшто не е ставен на маса. Знаете зошто? Не затоа што јас имам информации, затоа што нема информации. Ние слушаме само кој што рекол му и кажал. Па вие, па, ако немате како тврдите? Тврдам, затоа што знам дека на Европска унија има заедничка политика за култура. Па ќе ви кажам, чујте ме. Ма немојте политиката со култура, знаете што ви кажате? Видове каде Македонија, како стои македонски јазик, кога се конкурираме за превод? Ама немојте да ми кажам што издавачки куќи кои што земале пари од програмата култура и пишува македонски јазик. Сакате ли вие? Значи не е проблем македонскиот јазик. Тела да ми кажувате вие мене. Ама не ви зборувам за тела, ви зборувам за култура. Значи Европска унија тврди пари за да го воскресне велшкиот јазик. Сега го воскреснува келтскиот јазик, геликот. Толку пари се фрлени. Зошто би сакала македонскиот јазик да го уништи? Кога тоа се темели да ведно. Не го признава, господи, ако тоа не ви е ама јасно. Ама тоа мене премиерот ми окажува. Ама ја не можам да му верувам брз основа на тоа. Вие можете да верувате на некој што има интерес. Ама ја на жени мајка на премиерот му верувам. Тоа е прв проблемот. Тоа е ваш проблем. Е, па видите, верувате. Ја не можам да пијам кафе со него само, тоа е разликата. Ја не сум видела документ. Ама не морате вие со никого да пиете кафе. Е, па зад, значи, само на место да ми ги пренесувате бирократските пораки од Брисел, ќе ми, значи, ќе разговарате со аргументи. Не сте виделе ништо, ама во програми за култура пишувало македонски јазик. Па што? На 127 држави не признаа под уставно име, три членки на светска организација, на Совет за Бетмен. Не, ама тоа покажува дека идентитетот може би не е проблематичен. Не. Кога сите ви кажуваат дека не е предмет на разговор, не јас. Рикер тоа го кажува, Фуере тоа го кажува, редовно. Кои се они? Службени си е од која категорија? Па, немајте ме. Ама не, кој е, зошто не му да му верува, кој е избран од македонски народ на регуларни демократски избори. Кој што ветил, кој што ветил дека ќе однесе државата во ЕУ, ама не ја носи во ЕУ. За представник на невладин сектор, кој претендира да биде и демократ, прво вие покажувате, значи, едно тотално невоспитување кон собствениот народ кој избрал водство кое ќе го води. Вас ви се порелевантни амбасадори кои се поставени да ги бранат интересите на збир од земји, отколку политичарот кој
овој народ, значи не политичарот, вие можете да го критикувате, но народот ќе го почитувате што така, го гласа. Со ова вие покажувате дека јас го почитувам, јас како се однесувате како да и, разговарате со некоја за некоја протува, ви се молам. Тоа е дрскоскоја... на ВМРО во 2008-а. Вториот приоритет гласи влез на Македонија во ЕУ и во НАТО. Видете, мислам, не можеме вечно да имаме жртви. Мене ми е преку главата, бидеме губитници. Државата, ние сме држава полна губитници. Па јас се согласувам со вас. Па токму затоа, значи ако не можеш во ЕУ и во НАТО, само по други услови. Не можеме, ќе најдеме друго чаре. Ако не може тоа чаре, да видиме што ќе правиме. Јас сакам да влезам во Европска унија како Мирка Велиновска македонец, кој говори, кој знае што е и како е. Дали вие сваќате? Вие можете да си смените и личен опис, ако сакате, и пол. Но немате право да му наметнувате на друг ваше решение. Дали се разбираме? Ама зато постојат избори. Лично, ама зато постојат избори, тие избори гласаја вторитет, влез во НАТО и во ЕУ. Ма немајте, ве молам. Мислам, сега се менува целата... И, еве, сега на следните избори, кој ќе ви вети влез во НАТО и ЕУ, гласете за него. Па ќе гласам, да. Богу, јас ќе гласам за онај кој ќе ми вети дека нема да ми го нема да тргува со мој идентитет. Ваше право. Па, ама да, ама ја нема да излеземе пред изборите, а не да зборуваме едно пред избори, друго по избори. Димова и Велиновска ви дозволи 15 минути доволно на оваа тема. Само едно да завршам. Нас ни ветија, кога прифативме БРМ, дека е тоа само привремено за 3 месеци. Нас, шефот на државата, Киро Григоров, 94-та, заврши кампањата со овие негови зборови. Името не го менуваме. Мирка, истото се... го зборувам и јас. Вие малабете тогаш. Истото го зборувам и јас, само сакам да кажам дека во тоите, во моментот кога политичарите не лажат, треба отворено да кажеме дека не трпиме веќе. Ова не е треба отворено да кажеме. Не сте кажале до сега. Сега овие 2 години кажувате. Значи, јас сум забележала, истите ние, во истото обштество, во целата транзиција, еден критериум за оценување на успешност имаме кон нашите симпатии политички, а друг кон оние другите. Оваква харанга, од првите 100 дена, човеков немаше ни 100 дена, дури срам ми беше кога гледав како се одбиваат работите. Не го бендисавме ни Лјупчо Георгиевски, кој еве, да речеме, бил за промена на име, уште што не му скинавме глава као предавник, бидејќи Северна Македонија ни нудеше, не го бендисуваме ни овој. Ама, сите оние што ја креираа политиката, нити вас сум ве слушнала, нити видела со вашите невладини активности, пошто и пред тоа имавме, нели, и влади, и реформи, кобајаги и све, не сум ве чула, ни него сум го чула, ни него сум го чула. Значи, немате право сега значи да кажувате, а ова е земјава. Тоа значи дека значи, ќе потврдиваш мојата теза, дека ти си на браникот на одбраната на идентитетот, а дека ние сите други тука сме предавниците, дали ја сваќаш коската која ни е фрлена, дека со овој настап, сите ние овде другите сме непријатни, пред кого? Пред публиката, вие да работите за публика. Јас одговорност ја носам пред овој медиум кој има се уште највисок рейтинг и најрелевантно. Тоа е ваша работа. Јавно мислење. Што значи, ако померам рейтингот, ја имам релевантно јавно мислење. Ја тебе те прашувам, дали мислиш дека политичарите... Дали сум ја македоноид? Не, јас не, со такви параметри не разговарам. Ама не организираше трибина да викнеш па да разговараме и ние, зашто сме ние така? Организирале 200 трибини, Мирка. Ни една со оваква тема, него само за вас. Вие сте сега целната група која, видите, ве молам, ако сте предизвикувале страотни емоции, шокови, затоа што нагло еден народ, 15 години сте го учеле дека нема да му се менува име, и наеднаш излагате цела елита, и кажувате дека да, треба да се даде име. И баш ве, не ве интересира дали е тоа само идентитет, или само име, или само за меѓународна употреба. И не ги отварате сите секвенции што може да настанат. Јас имам едноставно...